Општинската комисија за проценка на штети од елементарни непогоди денеска во првичниот извештај оцени дека од невремето проследено со порина и врнежи од дожд и град што ја зафати општина Гевгелија на 24 април годинава, нанесени се штети на вкупна површина од 102 хектари насадена и со земјоделска култура и посеви. Најпогодени од невремето биле населените места Негорци и Прдаици, откаде што пристигнале сите пријави за нанесени штети од страна на 92 физички и две правни лица. По извршениот увид на терен, комисијата констатирала дека најмногу настрадале раноградинарските култури, лозовите насади, овошните садници и житните култури, кај кои степенот на оштетување изнесува од 10 па до 100 одсто во зависност од погоденото подрачје. Најголеми се штетите во атарот на Прдаици, на површина од 78 хектари, а во Негорци штетите се проценети на 24 хектари. Извештајот на комисијата ќе се најде на првата седница на Општинскиот совет, кој треба да донесе одлука за изработка на елаборат за причинетите штети од невремето во април.